Добар ден, почитувани. Во нашата програма покрај разговорите за спортот и сите актуелни теми поврзани со Европското првенство во фудбал, ние разговараме и за актуелни теми кои што се однесуваат и на другите сектори од животот. Овој пат станува збор за земјоделството и она што се случи на 21 јуни во Пелагонија, а тоа беше силно невреме проследено со град, со силен ветер и дожд, кое што навистина направи штета на земјоделските култури, не само во Прилепско, туку и во Крушевско, и во општина Кривогаштани, во Битола и во други региони од земјава. Советот на Обштина Прилеп вчера одржа итна седница на која што се разговараше за она што се случи на 21 јуни, односно невремето кое што предизвика огромни штети на земјоделските култури. Денеска тука со нас во студиото е Жарко Северковски, кој што е председател на Комисијата за елементарни непогоди. Ќе разговараме со него околу одлуките кои што Советот ги донесе и што се е потребно за земјоделците да знаат при пријавувањето на штетите пред извикани од невремето на 21 јуни. Добар ден. Добар ден и поздрав до слушателите на Радио Пела. Најпрво, оно што сакаме да го дознаеме од тебе како председател на комисијата е што според првичните информации кои што ги имате од терени и од земјоделците кои што стигнуваат до вас, има како штета предизвикано на кои култури и во кои атари на населените места, бидејќи станува само збор за дел од општина Прилеп. Не се сите села уфатени, што значи дека е, чинам дека околу десетина села. Кои се тие села? Така, како што на почетокот најавивте и вие, на 21.6. во попладневните часови ватарот на населените места Тополчани, Чепигово, Тројкрсти, Јалинци, Канатларци, Клепач фате силно невреме со поројни дождови, силен ветер и град. Значи, таму се уништени земјоделските култури, најповеќе тутунот, пиперот, пченка, пченица, рш и други, бостан и други земјоделски култури. Ние видовме дел од фотографиите кои што до нашата редакција ги испратија граѓаните. Навистина станува збор за големи штети. Некои од тие земјоделски култури нема да можат да се возобнува за да може понатаму било каква корист да имаат земјоделците од нив. Може ли да се каже првично за каков процент на штети станува збор? Па вака, по првичните проценки од терен некаде има штета направена па приближно 70-80%, некаде помалце, меѓу 40-50-60. Значи, ова е првична проценка, сепак, овие две комисии за посебна проценка на штетите што ги формиравме, од понеделник ќе излезат на лице место и по целосно ќе знаеме во кој населено место колкав процент има на оштетеност на земјоделските култури. Во однос на тоа, на каков начин се врши пријавувањето, да не стане некаква забуна, што треба земјоделците да направат? Дали мора сите да поднесат барање за проценка на штети, оние кои што имаат одредени штети на земјоделските култури? Да, значи сите оние земјоделци кои имаат претрпено штета на земјоделските култури, потребно е во пријавното одделение на новата општина на Прилеп да поднесат барајне, кое исто барајне се подига од самата општина. Го подполнуваат барајнето, со барајнето доставуваат соодветен документ за доказ на парцелата или имотен лист или договор за закуп. Исто така се поднесува копија од лична карта и копија од трансакциона сметка. Сите тие четири документи се доставуваат во приемното одделение на новата општина. Значи ли тоа, ако нема барање доставено и сите тие потребни документи, дека нема воопшто ни да се врши проценка? Ова го говорам заради тоа што голем дел од земјоделците имаат проблем со имотноправните односи, нерегулирани имотноправни односи, немаат договор за закуп доколку не станува збор за нивна парцела, имотниот лист не гласи на нивно име. Значи мора сите тие документи да бидат регулирани? Да. Мора секој земјоделец да поднеси барање. Е сега, нека доколку нема некој соодветен документ, ние ќе гледаме што можеме да сториме, меѓутоа барање мора да има и некаков документ како доказ. Бидејќи ние мора
од некое правило да гледаме на која парцела одиме, со што е таа парцела засадена, кој процент е оштетена, значи секој оштетен земјоделец мора да поднеси барање. Рековте до кога се поднесуваат барањата? Барањата почнаат да се поднесуваат одма од вчера после одржувањето на седницата, а крајниот рок е до 2.7, односно наредниот петок, до 15.30 часот. Значи, барањата се поднесуваат секој ден, од понеделник сега па до петок, од 8.30 до 15.30 во новата општина. Оно што е интересно е на каков начин се врши проценката. Рековме дека две комисии се направени од страна на Советот на Обштина Прилеп, со по три члена, и оно што како сообщение го добивме од преслужбата на Обштина Прилеп е дека ќе се врши проценка според единствената методологија за проценка на штети од елементарни и други непогоди. Што фаќа таа единствена методологија за проценка на штети? Исто и во изминативе години имавме вакви невремина. Значи комисијата, ова посебна комисија за проценка на штети, излегува на терен и врши проценка, како што и сами вие кажавте, по единствена методологија за проценка на штетите од елементарните и други непогоди. Значи, начинот на проценката е следен. Комисијата ги подига барањата од приемното оделение од Обштина Прилеп и поред секое барање постапува поединечно. Оди на лице место, ја гледа парцелата со што е засадена, врши проценка. Морам да напоменам дека сите овие личности кои се поставени во првата и во втората комисија се со искуство предходно и знаат целосно да се извршат и одговорно поставената задача. Значи, оди на лице место на теренот, гледа колку е оштетеността на културата, во која фаза е развитокот на културата и према тоа вршиме проценки. Значи, има тука повеќе начини на пресметување на оштетеността на културата. Се зема предвид уназад 2 до 3 години просечената цена од културата, како се продавала минатите години, па се повеќе статистики се земаат и така се вади една просечна цена и исто така се зема предвид која култура во годината колку килограми би дала принос и така тие сите параметри се земаат и се издвојува една просечна цена и килажа и се добива просечната оштетеност на културата. Кога ќе се направи вкупно проценката за одредениот регион, што понатаму во однос на таа процедура се до исплатата на средствата? Каде е оди тој извештај за направената проценка? Значи, од кога ќе се завршат сите барања до последното, се изготвува записници за секое поединечно барање. Од тука се прави вкупен елаборат, вкупен извештај, наречен елаборат, и се добива една слика за вкупната проценка на штетите на цел тој регион. Потоа, тој елаборат треба Советот на Обштина Прилеп да го прифати, и откако ќе го прифати, го препрача во второстепена комисија при МЗШВ на влада на Република Северна Македонија. Потоа тие одлучуваат, врз основа на нашите проценки, дали треба и колку треба да му се исплати на земјоделците за проценетата штета. Кога сме кај исплатите и во однос на методологијата на утврдување на направената штета, земјоделците реагираат дека исплатата или стигнува за доцнето или воопшто не стигнува, но пак од друга страна, 2018 година, Обштина Прилеп за прв пат, како помош им даде на земјоделците од Прилепскиот регион, од буџетот на Обштина Прилеп, средства кои што навистина беа добре дојдени за земјоделците, покрај средствата кои што беа исплатени од буџетот на Македонија. Е, сега во овој случај, прашањето е од што зависи, од каде ќе стигнат средствата и дали воопшто ќе стигнат? Па вака,
од кога сум јас председател на оваа комисија, значи 2017 година, скоро секоја година, за жал, имаме вакви невремена. Од порани искуства и јас слушам од земјоделците дека тешко се дојдува до исплата на овие средства, меѓутоа 2018 година, 2020 година, имавме исто така големи невремена, слично на ова кое се случи на 21-ви, и за моје големо задоволство, општината излезе со парична помош од 100.000 евра, а исто така 2018 година и 2020 година владата на Република Северна Македонија исплати плюс 650.000 евра, морам да напоменам, на неосигурени површини и земјоделски култури. Значи, тоа е за поздравување и точно е тоа дека средствата стигнуваат со закаснување, меѓутоа стигнуваат. Не имаме, значи, повеќе барајна на ниво на цела Македонија во оваа второстепена комисија при влада на Република Северна Македонија. Тие поединечно нормално ги разгледуваат. Колку што имам јас информација, има еден заеднички буџет за вакви неосигурени површини, кој приближно се движи околу 5 милиони евра, па нормално при крајот на годината тие према проценката нивна од степенот на оштетеността сигурно ги распределуваат и средствата. Затоа малку иди до закаснување на исплатата на овие средства. Во однос на осигурувањето, бидејќи го напоменавте, секако дека земјоделците треба да имаат во предвид и имаат во предвид затоа што станува збор за климатски промени, каде што човекот не може ништо да направи, едноставно останува да се заштити преку осигурување, останува партиципацијата на државата во однос на осигурувањето на земјоделските посеви и насади, но за жал земјоделците малку тоа го користат. Што е она како порака што вие можете да го пренесете, бидејќи веќе сме на стартот на уште една сезона, имаме една елементарна непогода, не знаеме што не очекува понатаму. Ние како комисија за елементарни непогоди и како совет на општина Прилеп постојано после вакви невремена апелираме, значи, до земјоделците да ги користат субвенциите кои ги пружи државата и во осигурителните компании обавезно да си ги осигуруваат земјоделските површини, затоа што, како што рековне на почетокот на емисијава, скоро секоја година се случуваат вакви невремена во последниве неколку години. Затоа уште еднаш апелирам да ги осигуруваат своите земјоделски култури. Јас на крајот само ќе запрашам нешто, бидејќи неформално кога разговаравме беше напоменато од ваша страна. Втора година со ред владата овозможи одбраната од вакви градобини облаци да биде со специјални авиони кои што ги засејуваат градобините облаци. Има ли шанси во на аеродромот, спортскиот аеродром во Мало Конјари, да може да се користи како аеродром кој од каде што ќе полетуваат тие авиони, се со цел што поскоро да се изврши третирање на градобините облаци на ваков начин, бидејќи се покажа минатата година во повеќе наврати дека беше тоа успешно. За жал, овој пат или беше со задоцнување, или пак не можеше ништо да се направи. Да, се разговара на оваа тема, значи на нивото на цела држава да се распоредат овие неколку, четири, мислам, авиончина што ги има државата, меѓу кои се разговара едното да се најдува точно во Пелагонискиот регион, поточно меѓу селата Мало и Големо Конјари. Се разговара да се направи таа писта, за да би можело во секое време тоа авионче да ни биде на обслужување што побрзо, за да не дојде до закаснување и да имаме оштетување на земјоделските површини. Во овој момент се чини дека тоа е и најдоброто решение, затоа што, да, како што реков, не климатските промени си го прават своето. Да. На крајот од разговорот, уште еднаш да напоменеме што треба земјоделците да направат, кој е рокот, до кога треба да ги поднесат барањата до архивата на Општина Прилеп. Значи, уште еднаш ќе повторам, земјоделците може и од денес до наредниот петок, тоа е 2.7, од 8.30 до 15.30 во новата општина да ги поднесат своите барања
и во барањето обавезно да наведат телефонски број за контакт, затоа што може да се случи нешто од некои овие наведени документи да му не достига, да би можеле да контактираме, исто така да контактираме за кога ќе појдиме на лице место, на терен, да бидат присутни и самите земјоделци. Што ако не се присутни, дали и тогаш ќе се изврши проценка? Да, и ако не се присутни, ние ќе извршиме проценка, меѓутоа подобро е и самите собственици да бидат присутни. Ви благодарам за гостувањето. Јас се надевам дека кога ќе заврши проценката на штетите, дека повторно ќе бидете гостин да дадеме една слика што она како штета се случи за време на таа елементарна непогода на 21 јуни во атарите на повеќе села во Прилепска општина. Благодарам. Ви благодарам и вас на поканата.